Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите рози од сирење. За подготовка на ова предјадење за четири лица, потребни ви се следниве производи: половина литар јогурт, пет јајца, 400 грама сирење, половина килограм кори за пита, 150 грама кајмак, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова предјадење е 45 минути. Во длабок сад го ставаме сирењето и го дробиме со вилушка. Потоа во садот го додаваме кајмакот. Кршиме три јајца и ги додаваме во садот. Мешаме со вилушка додека добиеме еднолична смеса. Потоа првата кора ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме целата кора. Врз неа нанесуваме уште една кора. И неа ја попрскуваме со масло и ја премачкуваме со четката. Потоа со лажица врз кората нанесуваме од филот. Кората ја виткаме во ролат. На ролатот му ги отсекуваме краевите. Потоа го сечеме ролатот на парчиња со должина од околу 5 сантиметри. Тавата за печење обложена со хартија ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме хартијата. Потоа во тавата ги редиме исправените парчиња од ролатот. Постапката ја повторуваме додека ги потрошиме состојките и ја наполниме тавата. Потоа во длабок сад ги кршиме и преостанатите две јајца. Го додаваме јогуртот. Матиме со вилушка. Со црпалка со мешавината од јогурт и јајца ги преливаме парчињата ролат во тавата. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. По половина час ја вадиме тавата од рерна. Ги вадиме розите од тавата и ги редиме на чинија за сервирање. Со листови ендивија ја декорираме чинијата со розите од сирење. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 45 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Темјаника, со зеленикаво жолти нијанси и мускатно цветна арома. Се служи на температура од 10 до 12 степени.